два-три статуса ти пуштив од тоа кој што ги има објавено човеков, кој што го гонат. Панче е министер во МВР, цели 14 месеци дрско и со потсмевање им дели лекции на новинарите како да поставувале прашања, не одговара зашто дозволиле оваа квази дискотека да работи цела година без лиценца. Не одговара кој со каква дозвола управувал со пиротехниката, не одговара зашто не спречиле малолетници да бидат таму во 3 по полноќ, министер е цели 14 месеци, оставка. А ако беше само министерот, ај некако, ама премиер на овој тажен ден да држи беседа, какви се неговите принципи, неговата чесност и верност да ти се повраќа, абе човече, 60 млади лица ни отидоа, ти се фалиш, мизери. Кочани, сочувство до семејствата на загинатиот, одговорност мора да има. Има уште 25 скриншота кои што се сите со овој тон. Кај има тука ксенофобија, расизам и слично? А нема одговорност за тие што треба, значи за се има, за се правите, освен за тоа што треба. Утврдување на вина за настанување на пожарот кој што предизвика губење на во овој момент 62 млади животи. Само за тоа нема у моментов приведен, притворен, информативен разговор и слично. Прашањето е што правиме ако обвинителството утре донесе одлука да приведе и притвори некој од актуелните функционери од ОВР Кочани и СВР Струмица, кои што дента биле надлежни, актуелни од ДПИ, од УJП и од ДЗС и од Министерството за економија. Што правиме? Ако утре донесе обвинителството таква одлука дека треба некој да овие да приведе или да притвори, а тие се недостапни. Тогаш кој ќе одговара? Значи имаше луѓе кои што посакуваа смрт на сите луѓе кои што излегле на улица. Види, имаше и човек кој што ни се закануваше туку во емисија. Ајде, ние сме небитни, ама на граѓаните што им се заканува, што повикува, ги колнеа. Нели е фотографирање на новинари недозволено? Следење на нивното движење. Тоа не го видовте? Не знам стварно до каде мислите дека ќе стигнете со ваквото однесување. Репресија когаш резултира со поголем одговор само на одложено време.